Енергетската криза, односно високите цени на сметките за електрична енергија, ги принудија стопанствениците да бараат алтернативни начини на загревање и искористување на обновливите извори. Од секторот за урбанизам при општина Куманово информираа дека значајно е зголемен интересот за поставување фотоволтаични централи. На инсталирање вакви централи за сопствено производство на електрична енергија се одлучиле сопственици на производствени, но и продажни капацитети. Од општината велат доколку претходните години имаше од едно до две барања годишно, сега пристигнуваат во просек толку барања на неделно ниво. Ние дадовме појаснување согласно законските одредби. Премиерот најави и дополнителни измени на законот за олеснување на постапките, меѓутоа и сега постапката не е многу сложена, така да правните лица кои што сакаат да поднесат барање за поставување на фотоволтаици мора да го имаат регулирано статусот на објектот на кој што ќе го постават, односно истиот да биде запишан на имотен лист. Потребно им е потоа и изготвен проект, фаза архитектура, градежништво и електрика и ревизија на проектот. До сега интересот ни се зголеми, можам да кажам дека во разлика од претходните години, доколку имавме тогаш едно до две барања годишно, сега ни пристигнуваат во просек едно до две барања неделно. До сега имаме пет издадено вакви решенија. Постапката е брза, значи во рок од 15 дена, максимум 20 се завршува, доколку поднесената документација е изработена согласно законот и правилникот. Во спротивно, се носи заклучок за прекин на постапка и по усогласување се пристапува кон одобрување на истото. Од општината дополнуваа дека интерес за сега има само кај бизнис заедницата. Нагласуваа дека постапката не е сложена, иако веќе се најавени законски измени и дополнителни олеснувања. Правните лица, исто како и физичките кои што сакаат да поднесат барање за поставување на фотоволтаици, мора да го имаат регулирано статусот на објектот на кој ќе се постават, односно да поседува имотен лист и да има изготвен проект. Доколку сега беше до 2 киловати да не се бара лиценца, сега со измените за физичките лица е до 4 киловати, меѓутоа до сега немаме од ниедно заинтересирано физичко лице поднесено барање или одобрено за поставување на вакви фотоволтаици. Општина Куманово, односно Локално-економскиот социјален совет, неодамна организираше и настан за стопанствениците, на кој беа промовирани придобивките и позитивните искуства од инсталирање фотоволтаици.